Народни приказни на балканските народи е насловот на аудиокнигата која денеска Здружението на слепи лица од општина Велес ја промовираше во локалната библиотека. Станува збор за аудиокнига која е прва од предвидените дваесетина во рамки на проектот што Здружението го реализира со локалната библиотека Гоце Делчев. Овој вид на книги им се повеќе од неопходни на слепите лица, особено на оние кај кои проблемите со видот се јавиле во подоцни години, па недоволно или воопшто не го владеат Брајовото писмо. Ова не е прва книга која промовираме како аудиокнига, има и други, но прва од овој проект. Инаку, во рамките на проект кој е овозможен од Владата на Република Македонија, во последно време се води поголема грижа за достапност на овие, на повеќе книги на аудио формат. Од локалната библиотека велат дека засега не располагаат со поголем фонд на аудиокниги, но ќе настојуваат во претстојниот период да го зголемат нивниот број. Соработката со Здружението на слепи лица од градот е успешна и очекуваат дека започнатиот проект ќе се реализира со предвидениот интензитет. Помош за зголемување на фондот на аудиокниги ќе побараат и од останатите институции, како на локално, така и на државно ниво. Библиотеката за сега има слаб фонд на аудиокниги. Ова е прва книга која што ние имаме на македонски јазик. И токму и затоа, тоа беше една од причините која што не натера да размислуваме на овој начин и да овозможиме повеќе аудиокниги за велешките читатели. Имаме некои аудиокниги кои што се во новоотвореното англиско каче на англиски јазик, но на македонски јазик сѐ уште немаме. Поголем број аудиокниги се достапни во библиотеката на Здружението. Од локалната библиотека пак велат дека аудиокнигите се атрактивни и за сите останати граѓани, а институцијата веќе располага со одреден број на дигитални книги кои беа промовирани на овогодинешните Рацинови средби.